централно издание на Дневникот на Канал Плюс телевизија. Добро вечер. Започнуваме со најава на дел од содржините кои ќе следат. Новата леарница во Пробиштип, чии темели беа поставени вчера, ќе се гради и ќе работи според сите европски еколошки стандарди. Нема место за загриженост на населението, тврдат надлежните. Во рамки на проектот полицијата и граѓаните заедно, штипските и карбинските пензионери се едуцираат како да се штитат од измамници и кратци. Со 42 милиони денари заем од Светската банка, општина Македонска Каменица гради нов дом на култура. Со грант од јапонската влада се реновира основното училиште во село Горни Подлог. Армијата констатира зголемен број на илегални минувања и појава на криумчарење мигранти на нашата територија, изјави претседателот на Република Македонија Ѓорѓе Иванов при својата посета на јужната граница. Тој додаде дека е голем бројот на спречени обиди за илегални минувања, но и дека упорно продолжуваат обидите да се премине границата. Откако е затворена балканската рута, армијата заедно со полицијата има спречено 18.000 илегални минувања. Зачестено е уништувањето на заштитната ограда. Евидентирани се околу 700 обиди на сечење и уништување на оградата. Иако рутата е затворена, голем број бегалци настојуваат да ја пробијат заштитната ограда и да го отворат коридорот, што во моментот е затворен, додаде Иванов. При посетата Иванов се запозна со актуелната ситуација во обезбедувањето на државната граница и тактичките мерки и процедури кои ги спроведува АРМ согласно доделените задачи во спречување на нелегални минувања на јужната граница. Продолжуваме со настаните на истокот. Новата леарница во Пробиштип, чии темели беа поставени вчера, ќе се гради и ќе работи според сите европски еколошки стандарди. Ова го тврдат надлежните по првичните контрадикторности во јавноста дека фабриката ќе биде потенцијална опасност за животната средина. Во Пробиштип вчера беше поставен темелник на нова фабрика леарница за челик, која покрај профитот од топењето на металите треба да обезбеди вработување на околу 300 лица. Најавата за изградба на оваа фабрика во почетокот предизвика контрадикторности во однос на тоа како незиното работење ќе се одрази врз животната средина. Со други зборови, имаше два концепти на размислување, вели државниот секретар во Министерството за животна средина Сонја Лепиткова. Едниот да не се гради ништо и другиот концепт преку одржлив развој кој овозможува развој, вработување и незагадена животна средина. Кога дојде студијата за животна средина, се направи паника меѓу вработените и дојдоа да ми кажат: господја Лепиткова, замислете, има некаква грешка во студијата. Кога прашав што е грешката, грешката е бидејќи тука нема планирано депонија, нешто погрешиле експертите. Не дека погрешиле, навистина во оваа фабрика, во оваа инвестиција нема потреба од депонија затоа што нема да се продуцира отпад. Потврда дека се запазени сите еколошки стандарди предвидени со законикот на Европа и од инвеститорот Cranfield Foundry. Ова леарница ќе ги задоволува сите најстроги стандарди и критериуми во Европа во однос на заштита на животната средина. Во новиот објект, кој ќе зафаќа површина од над 8000 метри квадратни, ќе се произведуваат елементи за металската индустрија. Во автоматизираната леарница, која ќе се гради според сите еколошки стандарди, ќе се произведуваат висококвалитетни производи кои наоѓаат примена во монтажната, железничката и пред се во автомобилската индустрија. Објектот покрај хала за топење на челик и технолошка линија за леење ќе содржи машинско оделение за постројка на песок за калапи. Во рамки на индустријскиот процес предвидено е топење на железо и челик со капацитет од 100.000 тони годишно. Со 70.000 евра грант од јапонската влада, општина Кочани започна со реновирање на зградата на подрачното основно училиште Свети Кирил и Методи во село Горни Подлог. Реконструкцијата вклучува нова фасада, делумна обнова на подот и замена на нови врати и прозорци. После 50 години се реконструира зградата на основното подрачно училиште Свети Кирил и Методи во село Горни Подлог. Реконструкцијата на училиштето вклучува целосна замена на покривот, нова фасада, делумна обнова на подот и замена на вратите и прозорците, со што значително ќе се подобри енергетската ефикасност на објектот.
Во тек се активностите за реконструкција на подрачното училиште Свети Кирил и Методи во село Горни Подлог, проект финансиран од јапонската влада со средства од 70.500 евра. Активностите течат според предвидената динамика и се очекува да завршат во предвидениот рок. Се работи прво на надворешниот дел на зградата со замена на прозорците, кровот и фасадата на училиштето. Во внатрешниот дел на училиштето ќе се бојадисуваат и малирисуваат ѕидовите и ќе се струга и лакира подната површина. Договорот за одобрување на средствата беше подпишан на почетокот на март, пошто општина Кочани како носител на проектот ги превзема активностите за реализација на градежните работи, кои се очекува да завршат до почетокот на новата учебна година. Инаку основното училиште во село Горни Подлог работи во состав со основното училиште Свети Кирил и Методи од Кочани, каде настава посетуваат 130 ученици од 1 до 9 оделение од селата Горни и Долни Подлог и Мојанци. Со 42 милиони денари како заем од Светската банка, општина Македонска Каменица гради нов дом на културата. Со изградбата на објектот се очекува да се зголеми културната програма со настани во Македонска Каменица. Наскоро жителите на Македонска Каменица ќе добијат репрезентативен објект за одржување на културни настани. Во тек изградбата на Домот на културата кој ќе никне на местото на старото кино во централното градско подрачје на Македонска Каменица. Објект кој што ќе понуди широки можности за одржување на разни културни настани со професионална акустика и ќе биде дополнителен импулс за културен развој на Македонска Каменица. Културниот дом во општина Македонска Каменица е еден проект кој што беше ставен во нашата програма и кој што беше подолг период најавуван на граѓаните. Еве на наша среќа, после целосно подготвена документација и издадено одобрение за реконструкција, активно се работи на реконструкцијата на Домот на култура, со што ќе добиеме еден нов културен дом со повеќе простори, но и секако поуредени простори. Домот на културата во Македонска Каменица се гради со финансиски средства обезбедени преку заем од Светска банка со вкупна вредност од околу 42 милиони денари. Овој проект се изведува со поддршка од заем од Светска банка. Завршувањето треба да биде во есенскиот период, како што гледате градежниот дел во делот на инфраструктурата генерално е завршен и останува внатрешното уредување како и поставувањето на мебел и се она што е пратечко како опрема. Ние се надеваме дека во есенскиот период тоа ќе го завршиме и со програма која што веќе ја планираме, дека ќе можеме да го одбележиме од почнувањето со работа на новиот културен дом во општина Македонска Каменица, со што ќе створиме услови за подобар културен живот и подигрување на стандардот на граѓаните на општината. Градоначалникот Митевски навести дека во новата зграда Дом на културата ќе бидат сместени библиотеката, културно-информативниот центар Романса, како и културно-уметничкото друштво Вера Јоцик. Просторот околу објектот ќе биде партерно уреден со поплочување со павер елементи и гранитни плочки. Водата од водоснабдителниот систем на Зрновци, од кој се снабдуваат жителите на населените места Мородвис и Зрновци, е исправна. Редовно се испитува и хлорира, додека со водоснабдителниот систем на село Видовиште не стопанисува општинското јавно претпријатие и водата ја користат како техничка. Водата во општина Зрновци е исправна за пиење. Водоснабдителниот систем на Зрновци, од кој се снабдуваат жителите на населените места од оваа општина, е хемиски и бактериолошки исправна. Јавното претпријатие Водна кула Зрновци редовно врши испитување и хлорирање на квалитетот на водата, истакна градоначалникот на општина Зрновци Блаже Станков. Можам слободно да кажам дека општината, односно јавното претпријатие Водна кула ги обслужува само двете населени места од општината, тоа е село Зрновци и село Мородвис. Значи, овде е пуштен општинскиот водовод, меѓутоа исто така во село Мородвис и селскиот водовод. Слободно ќе кажам дека овие граѓани на овие две населени места пијат чиста вода за пиење. Водата редовно се надгледува, значи редовно се посветува максимално внимание, се преработува, се хлорира редовно и сите анализи до сегашни преку Центарот за јавно здравје, значи покажаат дека пиеме квалитетна и чиста вода за пиење.
Меѓутоа, кога станува збор за селскиот водовод на село Видовиште, јавното предпријатие Водна кула Зрновци не управува со овој водовод. Овде е познато дека самата местна заедница ја има навртено реката, ја има свртено во водоводот и граѓаните на Видовиште оваа вода не ја користат за пиење, туку само за наводнување, односно полева и на нивните бавчи. Така да сето она што беше кажано, значи преку јавните гласила пред некој ден, дека во Видовиште водата е бактериолошки и хемиски загадена, тоа е навистина, тоа е точно и Центарот за јавно здравје е запознаен со тоа дека ние не управуваме со овој водовод, така да и немаме обврска, значи ние оваа вода да ја преработиме, затоа што тоа беше на барање на граѓаните дека тие таа вода ја користат како техничка, додека пак голем дел од нив поседуваат приватни бушотини и дека вода за пиење користат преку нивните сопствени, значи, бушотини. На неколку наврати општина Зрновци правеше напори и водоснабдителниот систем на село Видовиште да биде дел од општинското јавно предпријатие Водна кула. Одсекот за превенција при секторот за внатрешни работи Штип започна да го реализира проектот Полицијата и граѓаните заедно, во рамки на кој ќе се спроведат едукативни работилници во сите клубови на пензионери во Штип и Карбенци со цел најранливата категорија да научи да се штити од измамници и кратци. Годишните одмори кои ги испразнија домовите во Штип се одлична мета за кратците. Покрај кражбите не изостануваат на измамите со пари, накити, дрва, во која најголем број од измамените се повозрасни лица. Зголемениот број на измами, кражби на подрачјето на секторот за внатрешни работи Штип за време на летниот период ја алармираше потребата од едукација на пензионерите од општина Штип и Карбенци како да се заштитат од ваквите појави. Ги едуциравме пензионерите како да се заштитат од така наречените лица кои имаат догодено сообраќајни незгоди, па или не ги познаваат банкнотите, обично евра им бараат да им донесат, да ги покажат на сторителите на измама. Исто така и во овој период имаме измами. Во изминатиот период сме имали измами околу купопродажбата на дрвата, значи ги доведуваат во заблуда за пензионерите дека за ефтина сума ќе им дадат дрва, пред тоа барајќи им пари дали да ги тие дадат на шумарот да платат за дозволата, дали камионот останал без гориво. Ваквите работилници, чија цел е подигање на свеста кај повозрастните, да не прифаќаат лесно понуди од страна на непознати луѓе, е повеќе од корисна за пензионерите. Ја мислам со овие трибини што ќе се одржат и ќе биде намалено тоа нападот на луѓето кои се пензионери и стари изнемошци. Ќе помогнат, многу ќе помогнат бидејќи нас едноме на такви работи. Некој ни излаже нешто и ајде, ми се поверуваш, а не треба да веруваме. Исто така голем е број на случаеви кога повозрастните лица се и физички нападнати од страна на кратците. Имавме во Стопанска банка на една учителка ја изграба, дури падна жената. И ташна и се изима, и немаше наоколу помош. Значи, треба да има заштитници околу такви објекти. Дали полицајци или избацувачи, затоа што немотни сме веќе во моментот да се снајдеме. Исплашеме се и не можеме да се снајдеме како да се заштитиме. Секторот за внатрешни работи Штип ќе одржи едукативни работилници во останатите клубови на пензионери на подрачјето на Штип и Карбенци, како дел од проектот Полицијата и граѓаните заедно. До 31 август трае рокот за поднесување барања за директни плаќања за произведена и продадена оризова арпа. Барањата се поднесуваат во подрачните единици на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство. Рокот за поднесување барања за директни плаќања за произведена и продадена оризова арпа е во тек и ќе трае до 31 август 2016 година, соопшти Агенцијата за финансиска поддршка во земјоделството и руралниот развој. Оние кои што имаат пријавено капацитети, земјишни капацитети до 2 хектари. Оние кои што имаат земјоделско земјиште на кои што одгледуваат ориз до 2 хектари, ќе добијат по 5 денари дополнителна субвенција за предаден килограм оризова арпа кај откупувачите во период од 1 јули до 31 јули. Значи, собствените количини кои што ги имаат на залиха треба да ги предадат во
откупувачките центри, во откупните центри и по завршувањето на овој период од 1 јули до 31 јули, а најдоцна до 31 август, заедно со целата документација, со откупните белешки, со кантарските белешки, треба да се пријават во подрачната единица на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство во подрачната единица и да аплицираат за добивање на дополнителната субвенција. Значи ова е трета поред субвенција, затоа владата на Република Македонија изнајде средства и ги обезбеди во програмата за директни плаќања и останатите земјоделци кои што имаат површини над 2 хектари до 10 хектари ќе добијат дополнителна субвенција од 4 денари по килограм оризова арпа предадена кај откупните центри и оние кои што имаат над 10 хектари ќе добијат 3 денари дополнителна субвенција за предаден килограм оризова арпа кај откупувачките центри. Според агенцијата, при пресметка на финансиската подршка се земаат предвид количините кои не надминуваат 5,5 тони по хектар. Барањата се поднесуваат во подрачните единици на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство, со доставување потврда за продадена оризова арпа, која ја издава откупното предпријатие. Штип една недела е домаќин на студенти од Шпанија и Финска. Во рамки на Еразмус Плюс програмата, Совет на млади Штип ги промовира здравиот животен стил и културните вредности на младите од различни држави. Штип една недела ќе биде домаќин на група студенти од Шпанија и Финска. Младите од истокот заедно со нивните врсници од Европа, преку дружба и неразлични активности, ќе ги подобруваат здравите навики на живот, а исто така подобро ќе се запознаат со културно-историските богатства со кои располагаат овие земји. Презентација за својата земја, за историјата, за ликовите кои што представуваат одбележја на нивната земја, воедно ќе презентираат и својата музика, традиционално носење, подготвуваат храна, значи гостите од Шпанија и Финска донесува нешто што е типично за нивната држава, па така овозможја на некој начин да почувствуваме нивната култура и нивната храна, ги покажа нивните традиционални игри. Вчера ние имавме нашата традиционална македонска вечер, кај што исто како и гостите од Шпанија се потрудиме на најдобар можен начин да представиме и нашата историја, и нашата култура, нашата музика, што вклучува склоп на многу активности, како што се музика, како што е игра, исхрана и слични активности. Учесниците на овој проект се задоволни што имаат можност да се запознаат со нашата земја и навиките на младите луѓе тука. Bueno, estuve en la preparación del intercambio hace un mes. Значи, првиот пат кога дојдов тука беше пред 1 месец за подготвителните работи кои што предстојуваа на овој проект. Еве веќе сум втор пат овде. Младите од Македонија, младите од Шпанија имаат многу сличности, значи може да се најдат многу сличности во многу теми. Исто така и реонот, овде е сличен на реонот на централна Шпанија, исто така поради тоа што слетав во Софија и патувајќи дојдов до тука, односно попатно дојдов до тука, видовме многу планини, исто како од северна Шпанија да се спушташ кон централна Шпанија, така да има многу сличности во сите сфери. I think that it's really beautiful that we've had the... Па сметам дека ми е многу мило што сум овде, што сум дел од Македонија од оваа презентација моментално, затоа што не знаевме многу работи за Македонија, не знаевме каква култура ви имате, што е многу богата, не знаевме дека луѓето овде се многу пријатни, но сега ни е мило што го дознавме тоа и ќе се вратиме со тие искуства. Покрај престојот во Штип и запознавање со културните обележја на градот, гостите од Шпанија и Финска ќе имаат можност да го посетат Охрид, град со богата историја и туристичка понуда. Советот на млади од Штип е еден од организаторите на проектот да се вклучиме сите активно, кој е дел од Еразмус Плюс програмата, а финансиските средства во износ од 10.000 евра ги обезбеди Националната агенција од Финска. Археолошките и астрономските аспекти на локалитетот Кокино во фокусот на денешното едукативно предавање во организација на Музеј Теракота. Астрономската обсерваторија кај Старо Нагоричене Кумановско е локалитет кој е на ниво на трите најпознати светски обсерватории, рангирани од страна на НАСА. Иако во светот постојат дури 15, истражувањата кои траат повеќе од 15 години го потврдуваат нејзиниот приоритет од повеќе аспекти. Едно старо светилиште и за астрономска обсерваторија, нешто што
докажува дека и во далечните времиња на просторите на денешна Македонија живеел народ кој имал богата духовна култура, кој имал богати обреди, се работи навистина за една обсерваторија која е можеби највеќе сочувања денеска во светот, односно дава највеќе податоци за движењето на сонцето, односно изгревите на сонцето, изгревите на месечината. Од таа обсерваторија се гледало и се гледали една звезда, Алдебаран, и сето тоа во споредба со други сочувани обсерватории е многу. Затоа и Американската вселенска агенција НАСА во 2005 година го прогласи Кокино за 4-та по значење обсерваторија во светот. Астрономските ефекти на локалитетот Кокино се потврдуваат и денес со одредени календарски датуми на кои се изведувале големи верски обреди. Во врска со некои обреди кои ги изведувале преисториските жители на Кокино, таков еден обред се случувал на крајот на овој месец јули. Дури и ден денеска ние присуствуваме на локалитетот и го гледаме истиот ефект. Претпоставуваме дека е во врска со крајот на жетвата, дека се организирани таму прослави во врска со крајот на жетвата. Ова светилиште, кое го опфаќа целиот бронзен период, годишно го посетуваат околу 20.000 туристи од цел свет, а за наесен еднодневна посета ќе организира и музеот Теракота, кој денес организираше едукативно предавање како увертира во она што виничани ќе можат да го видат во септември. На исто место. Утре во период од 2 до 6 часот наутро на територијата на општина Штип ќе биде извршена терористичка, ларвицидна и адултицидна дезинсекција за уништување на комарците. Од општината потсетуваат пчеларите да ги преземат потребните мерки за заштита на пчелите. Ларвицидната и адултицидната дезинсекција ќе се спроведат во периодот од 2 часот до 6 часот наутро во петок на 29 јули со апаратура за УЛВ ладно запрашување. Со дезинсекцијата ќе бидат опфатени зелените површини во општина Штип, подрачјето по течението на реките Брегалница и Отиње, застојни води и подрачје околу каналниот систем на територијата на општината, урбаните населби и локалитети. Секторот за внатрешни работи Штип поднесе кривична пријава за 52-годишната РЗ од Велес, управител на фирмата Ридо од Штип, осомничена дека ја злоупотребила постапката за јавна набавка или јавно-приватно партнерство со општина Штип. На ден 31.2014 година со намера да противправното лице се стекне со противправна имотна корист, се обидела да ја злоупотреби постапката за јавна набавка спроведена од општина Штип за избор на најповолен понудувач за изработка на проектна документација на ниво на основен проект изградба на фудбалско игралиште во местноста Викана Суитлак во Штип. Имено пријавената избрана како најповолен понудувач со најниска понудена цена за изработка на проектот. По завршената услуга и изготвената проектна документација доставила фактура до општина Штип во износ од 1.544.550 денари со ДДВ, во кој износ согласно критериумите во самиот тендер и веќе избраната понуда требало да изнесува не поголема од 654.192 денари со ДДВ, со намера да со ваквата противзаконита активност наплати поголем износ од договорениот и на тој начин да му возможи на второ пријавениот двоствори поголема имотна корист во висина од 900.358 денари. Со опишаното инкриминирано дејствие постои основ на сомнение дека прво пријавената и второ пријавениот сториле по едно кривично дело злоупотреба на постапката за јавен повик, доделување на договор за јавна набавка или јавно-приватно партнерство. Годишниот Кермиш Адел е идентификуван како еден од двајцата напајачи на црквата во Сан Етиен ди Рувер, во близина на Руан, при што беше убиен свештеникот Жак Хамел. Идентификацијата на вториот напаѓач, исто така застрелен од страна на специјалните полициски сили, се уште е во тек, соопшти јавниот обвинител Франсоа Молан, јави дописникот на МИА од Париз.
Во Елисејската палата денеска ќе се одржи состанок на Советот за безбедност и одбрана, а потоа францускиот председател Франсуа Оланд ќе ги прими представниците на сите религиски заедници во Франција. Овој напад, за кој одговорноста ја презеде Исламска држава, е јасен показател дека исламистичките терористи сака да предизвикаат религиозна војна, напаѓајќи католичка црква и убивајќи на варварски начин нејзин свештеник. Тројца загинати и еден ранет е билансот на жртвите од вчерашната заложничка криза. Еден маж е повреден од огнено оружје во трговски центар во Малме, во кварт каде живеат голем број мигранти. Нападот се случил во попладневните часови, а мажот кој е повреден е префрлен во болница. Истрагата е во тек, а шведската полиција ги испитува очевидците и го пребарува регионот. Властите во Шведска велат дека пукањето во трговскиот центар во Малме не е поврзан со најодамнешните исламски насилства низ Европа, пренесува Ројтерс. Полицијата се уште не го идентификувала осумничениот и не е фиксен мотивот за пукање. Нема извршено апсење. Инцидентот е во кварт, населен главно со имигранти во третиот најголем град на Шведска, а се истражува како случај на напад или обид за убиство, коментираат властите. На изборната конференција која Демократската партија ја одржа во Филаделфија, Хилари Клинтон ја доби номинацијата за председателски кандидат на изборите кои во САД ќе се одржат на 8 ноември. Сопругата на поранешниот американски председател Бил Клинтон е прва жена која влегува во председателската трка откако ја доби поддршката од партијата. Против кандидатот на Хилари Клинтон на изборите кои ќе се одржат во ноември ќе биде Доналд Трамп. Шампионот на Србија Црвена звезда со резултат 2:2 се враќа од гостувањето кај Лудогорец во градот Разград во првиот меч од третото квалификацијско коло во Лигата на шампионите. Во интересен натпревар домакинот поведе со голот на Кафу во 43-та минута, додека тимот од Белград направи целосен пресврт до 66-та минута со головите на Ката и Канга. Се што успеа да направат домакините во продолжението од мечот е голот на Кесеру во 76-та минута. Во останатите мечеви од третото квалификацијско коло, Бате Борисов во Белорусија славеше на Дундалк од Ирска со 1:0, Спарта Прага и Стејаву одигра 1:1, Салцбург беше подобар од екипата на Партизани со 1:0 на гости, нерешено беше и на дуелот Пълзен Карабах, кој се играше во Чешка, додека со 2:2 заврши надпреварот помеѓу Руски Ростов и тимот на Андерлехт од Белгија. Во останатите три надпревари Динамо Загреб со 2:0 на домашен терен славеше над Динамо Тбилиси, Ајакс и Паок во Холандија ги поделија бодовите играјќи 1:1, додека Шахтјор со 2:0 славеше над швајцарски Young Boys. Фудбалските третолигаши со низа активности ги започнаа подготовките за новата сезона. По подолго време, 4 клуба од крајниот исток на есен ќе влезат во трка за што подобар пласман и обезбедување место во повисок ранг на надпреварување, а тоа е второлигашки статус. Саса од Македонска Каменица, Драгалница од Делчево, Малеш од Берово и новоформираниот клуб Кидго од Пехчево се екипите кои не само што започнаа со подготовките, туку кај дел од нив дополнително се подгрева фудбалската атмосфера со започнување на градежни активности за реновирање на постоечките стадиони. Таков е примерот во Пекчево, каде на тамошниот градски стадион се гради нова модерна трибина со капацитет од 1200 места. До крајот на август на овој стадион треба да завршат работите на просторот на северната трибина, со што би се обезбедиле подобри услови за следење на фудбалските надпревари. Во Делчево пак се инвестира во играчкиот кадар. Во тимот на Делчевска Брегалница се уште актуелно е обезбедувањето подпис на централниот дефанзивец, инаку поранешен фудбалер на Црвена звезда Душан Филимановски, кој на есен ќе ги брани боите за Делчевскиот третолигаш. Екипите на Малеш и Саса се уште немаат официјална информација за евентуални нови засилувања, но факт е дека и тие две екипи ќе играат значајна улога во новата сезона која започнува за нешто повеќе од 1 месец. Ова беше се што подготвивме за ова централно издание на Дневникот на Канал Плюс телевизија. Имајте пријатна вечер со програмата на Канал Плюс. Следното издание е во 23 часот.